Ироничното табло на СДСМ, каде опозицијскиот лидер Мицкоски е представен како класен раководител, заедно со насоката на работници. Толку многу ја навреди ВМРО-ДПМНЕ, што денеска на почетокот на пленарната седница. Председателот на парламентарната група на оваа партија, Никола Мицевски, демантираше дека пратениците на ДПМНЕ не учествуваат на седницата. Ако треба да бидам безобразен, како вие што бевте безобразни, ќе почнам да ги читам еден по еден кој не е тука и кој не ја заслужува платата. Да ја подсетиме дежурната Кузевска да му каже на класниот дека вашата пратеничка група не е присутна на работа. Истото тоа може да се види и од последниот извештај на мој пратеник. Како против одговор на вчерашното табло на СДСМ, на социјалните мрежи се појави опозициско табло со наслов Државна криминална академија, со две наставни насоки на тендераши и грантисти, а социјалдемократите се представени како абсолвенти. Координаторот на пратеничката група на СДСМ Јован Митревски ја поддржа идејата на Мицевски за водење евиденција и санкционирање според законот за кратење на платите. Но парламентарниот спикер Џафери им рече да не прават работи што не се под нивна надлежност. Активната блокада на ВМРО-ДПМН трае веќе трет ден. И денеска во салата имаше транспаренти. Опозицијските пратеници се во салата, но блокираат со одолговлекување, барајќи збор за се. Или како што велат, за да зборуваат за сите штетни политики. Јован Митревски од СДСМ вели дека опозицијата е неуспешна во своите обиди за блокирање, а рече дека е убеден дека нема да има предвремени избори. Предвремени парламентарни избори нема да има. Парламентарни избори ќе се одржат во редовниот термин во 2024 година. Јас и во пресот и сега е уште еднаш ги повикувам сите пратеници од опозицијата кои што не се согласуваат со политиките на раководството на ВМРО-ДПМН да се одважат и да ја прекинат оваа работа што ја прават во собранието овие два дена, затоа што на крајот сето тоа што го прават е на штета на граѓаните, на штета на државата и на интересот на граѓаните. Инаку Европската комисија апелираше до парламентарните партии во земјава да се однесуваат конструктивно, пренесува МИА.